Општина Штип распишува јавен повик за користење на јавни површини за организирање на панаѓури. Панаѓури ќе можат да се организираат во четиригодишни термини: велигденски, петровденски, есенски и новогодишен. За таа намена одредена е и локација. Како површина за тоа е определен паркингот пред градскиот пазар во Штип, на улица Сутиска, со вкупна површина од 1785 метри квадратни. Правото на користење на јавната површина ќе се додели по принципот прв дојден, прв услужен, а меѓу неколкуте услови е и ставот дека организаторот не смее да има заостанати обврски кон општина Штип, значи данок и комунални такси, ниту обврски спрема јавното претпријатие Истар, по основ на надоместок за јавна чистота. Организаторот ќе биде должен пред добивање на решението до општината да достави доказ за платена комунална такса и платен надоместок за јавна чистота најдоцна 10 дена пред одржувањето на панаѓурот, а во спротивно го губи правото на користење на јавната површина. Јавниот повик трае до 23 февруари, а целта на конкурсот е да се избегнат проблемите и недоразбирањата на општината и организаторите на панаѓури кои се јавуваат низ годините наназад.